Оно што се роди како идеја во Скопје на првиот дигитален самит кој што се одржа лани, денес конечно стана реалност. Имено тука во Белград на дигиталниот самит го подпишувавме бирекол историскиот договор за укинување на роамингот помеѓу земјите од Западен Балкан. Согласно договорот, тук намалувањето на цените ќе започне веќе од ова лето, а целосно ќе биде укинат роамингот до средината на 2021 година. Како што кажа и представниците на Европската Унија тука, еврокомесарката Марија Габриел, овој договор беше предуслов и за отпочнување на постапка за укинување на роамингот кон Европската Унија, што значи дека многу брзо, откако целосно ќе се укине роамингот помеѓу нас, земјите од Западен Балкан, тоа ќе се случи и со земјите од Европската Унија. На овој начин, целиот Западен Балкан дигитално се интегрира во Европа многу побрзо отколку би рекол политички. И ова е само еден аспект од самитот денес. Ние ќе разговараме и за други иницијативи. Веќе со владата на Србија договоривме во текот на следниот месец да го подпишеме и договорот за меѓусебно признавање на електронски документи и дигитални сертификати, што ќе од огромно значење за граѓаните, но пред се за фирмите, за бизнисите. Многу полесно ќе се комуницира и ќе отвори вратата за заедничкиот проект кој што веќе го најавија двајцата премиери и председатели на држави, а тоа е за one-stop царински премини помеѓу двете земји. Третата иницијатива што денеска исто така ќе разговараме и се надевам дека финализацијата ќе видиме на следниот дигитален самит што ќе се одржи во Тирана е воспоставувањето на регионален тренинг центар за cyber security, чиесто седиште би требало да биде во Скопје. Ќе биде цената на роаминг сега? Првите намалувања ќе се случат, како што кажав, веќе ова лето и постепено ќе има намалување на цените низ следната година, целосно укинување до средината на 2021. Не, тоа ќе го регулаторите ќе го одредат кој е првиот чекор. Регулаторите ќе имаат веќе средба следната нела, тие и сино ќе се сретна, ќе ги изработат конкретно деталите. Нас не е важно крајното дека мора да биде 2021. Ќе се започне со податочниот роаминг, со интернетот, па ќе се продолжи кон говорот.